Кочанскиот второлигаш осогово годината ја започнува со вкупно седум пријателски средби во пресрет на почетокот на пролетниот дел од сезоната, каде жетварите силите ќе ги одмерат против еден прволигаш, два второлигаши, два третолигаши и една екипа од соседна Србија. Првиот натпревар ќе се одигра во Кочани на 4 февруари против екипата на Кожув. Три дена подоцна во Прилеп, Осогово ќе му гостува на прволигашот Победа. Екипата на Тиквеш на 11 февруари доаѓа во Кочани, а шест дена подоцна осоговци заминуваат за Лесковац, каде ќе играат против екипата на Дубочица. На 21-ви Китго Пехчево доаѓа во Кочани, а три дена подоцна Осогово заминува на гости кај екипата на Македонија Ѓорче Петров во Скопје. Последниот подготвителен натпревар ќе се одигра против екипата на Детонит на стадионот Никола Мантов на 3 март. Од вчера Осогово започна и со реорганизација на младинските школи под тренерската палка на Зоран Тодоров. Преку јакнење на младинската школа, второлигашот се надева на долгорочно укотвување повисоко во македонскиот фудбал. Од друга страна, сениорите едва и преживуваат во втората лига и се најсериозен кандидат за испаѓање од неа. Ќе се консолидира ли конечно најслабиот второлигаш на истокот, останува да видиме по исходот од пријателските средби и стартот на пролетната полусезона.